Поради серија од дефекти кои се случија во текот на ноќта и утринава, повеќе делови од штип се без вода. Ургентно работиме на санирање на дефектите кои се настанати поради големата дотраеност на водоводниот систем. Како дефектите ќе бидат одстранувани, така и водоснабдувањето ќе се нормализира, објаснија од јавното предпријатие ИСАР.